Убици! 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 Карници! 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 Затоа е целата ситуација. Целата ситуација затаи од врвот на власта. Затоа и беа тие тужби вчера поднесени. И после 4 години, значи, и тоа што се деси нередите пред некој ден на протестите, се последица од нефункционалноста, значи, на институциите, испровоцирани од сето тоа, и ги повикуваме да ги ослободат сите од тие кривични дела, не знам како му се заведени таму, но тоа е народ што се бори за да профункционираат институциите. Народ што сака слободно да живее, народ што не излегувал по улиците да бара непријател меѓу полицајците, туку народ што сака да биде слободен во сопствената држава. Затоа ги повикуваме да почнат да функционираат институциите, да превземат, сега веќе имаат и тужба со која можат да покажат доблест и да поведат, значи, постапки, а за понатака знаат они како треба да функционираат. Очекуваш правда и разрешница? Молам? Очекувате правда и разрешница? Па очекуваме, да ви кажам искрено. Очекуваме затоа што мислам дека редно време е да обвинителство превземе чекор. Значи, да, точно, поединци има што вршат притисок, но после сите овие напори, тие луѓе се и веќе небитни луѓе, луѓе што треба да одговараат. Не е еден или двајца што се во обвинителство, тука има и луѓе што си ја вршат чесно работата и се надевам дека ќе почне веќе конечно да функционира.